Zahvaljujem predsjedateljke. Poštovani kolegi, prvo da donesem jedan zaključak, deka site se složivme, deka ovo je dugogodišen problem na site građani na opština Struga i deka ovaj problem treba što poskoro da bude rešen. Kako što kaže prethodnite govornici, deponijata се простира на голема површина, некаде тоа од прилика колку за споредба би била во површина околу 4 фудбалски игралишта, висока е 13 метри, таму се депонира секаков вид на отпад. Значи се депонира и храна, и пластика, стакло, се депонира градежен шут, се депонираат и мртви животни, индустријски отпад, дури, за жал, медицински отпад. Јас, во целиот овој период од кога постои проблемот, посебно во овој последниот период кога таа гори, гледам што помалку да се политизира овој проблем, затоа што тоа го бараат граѓаните. Тие излегува секојдневно на протести и бара решение на овој проблем, не негово политизирање, затоа што тие беа или се припадници на сите политички партии, на сите националности, вери и така натака, што значи не треба да правиме никакви делби во овај, од овај аспект. Втора работа што сакам да ја споменам е дека денес во медиуми излегува информации дека неколку лица се повикани на информативен разговор и без да преудицирам дали палењето на депонијата е намерно или не, без да преудицирам дали ќе биде откриен виновник или не. Меѓутоа, ако тоа се случи, јас, сигурно и вие, ќе бараме тие лица да одговараат најстрого, да нивде им се поднесе кривична пријава според најтешко дело за загрозување на животот, за здравјето и животот на луѓето. Конкретно, за депонијата во Струга постојат два документи на располагање. Едниот е просторниот план на Република Македонија, донесен на 11.6.2004 година и важи за периодот од 2004 до 2020 година. Според овој просторен план, во Струга, во Охрид, во Кичево, во Ресен, треба да постојат трансфер станици, каде што ќе биде депониран локалниот отпад и со друг транспорт ќе биде носен на регионална депонија, која што според овој просторен план треба да се наоѓа меѓу Битола и Прилеп, односно во село Алинци, ми се чини, ако точно го изговорив. Меѓутоа, во меѓувреме, ова работа е стопирана. Не знам која е причината, меѓутоа, според овој план ќе се вратам уште еднаш, извините, мала дигресија, на тоа место каде што е сега Струга депонијата се планирало да има железничка пруга, што значи се планирало отпадот кој ќе биде донесен тука преку користење на железничка линија да биде најефтино транспортиран до таа регионална депонија во село Алинци меѓу Прилеп и Битола. Има и втор документ, тоа е документот подготовка на потребни документи за воспоставување на интегриран финансиски самоодржлив систем за управување со отпад во Пелагонински и во Западен Варварски Скопски регион и пред мене имам извештај за стратегиска оцена на животна средина за регионален план за управување со отпад во за Југозападен регион. Според овој документ кој што е подржан од Европската унија или носи наслов поточно оперативна програма за регионален развој 2007-2013 година. Според истражувањето кое што го направиле, според сите податоци кои што ги собрале, таа депонија или одлуката за таа регионална депонија била донесена уште во 2016 година да се наоѓа во општина Дебрца. Овдека стои во овој документ село Арбиново, вчера слушнавме или завчера во медиумите се спомнува село Голирје во Деварца и нормално ја слушнавме вчера сите реакцијата од граѓаните на Деварца кои што се противат
на оваа локација. Е сега, значи, овие се тие два документи кои што постојат. Во минатиот период, владата преко Министерството за транспорт имаше на акција во оној момент кога ситуацијата во Струга беше најтешка. И во два дена, денонечна работа, успеа со носење на голема количина земја да го изгаси огнот кој што гореше во Струга неколку дена и кој што стварно створи една непријатна, тешка ситуација за сите граѓани на Струга, меѓутоа и за граѓаните од цела Македонија или од Нагорна Македонија кои што во летниот период доаѓаат во Струга. По гасењето на депонијата се отвори нов проблем. Каде да се носи новиот отпад? Знаете дека е туристичка сезона, дека количината на отпад моментално во Струга или во летниот период е скоро дупло зголемен и дека отпадот мора да се чисти и од улиците, и од домовите, и од хотелските капацитети, и од мотелските, и каде било, и да се носи на определено место. Такво место, за жал, друго нема. Се спомнуваат или се спомнува неколку локации. Едната беше над село Радожда или под село Маливлај. Меѓутоа, еколозите кажуваат дека тоа представува сливно подрачје на Охридското езеро и таму во никој случај не смее да се дозволи транспортирање на отпад и тоа нема да се дозволи. Втората локација која што веќе спомнувана е селото Пископштина за пополнување на дупките или од старите ископи на јаглен, меѓутоа и таму стручнаците кажуваат дека во случај на палење тоа не постои сила. Не постои сила што може да го згасне, што значи и таму представува лоша локација. Се проба краткорочно да се реши проблемот со тоа што ќе се транспортира отпадот до депонијата во Охрид или во Буково и представници на Сдруженијето или на граѓаните кои протестираат разговара и со градоначалникот на Охрид и со представници на локалната самоуправа. Меѓутоа, тоа транспортирање од нивна страна не беше дозволено, не сакам да ги укривувам, затоа што нивното кажување дека и тие имаат сериозен проблем со депонијата во Буково, дека и таму се пали, меѓутоа, единствена добра работа во тоа, ако може да се нарече дека е добра, е што се наоѓа подалеку од градот Охрид и каде што не се чувствува таа тој чат и таа смрдеја од горењето на отпадот. Во последно време има напор да се или се влезе во разговори отпадот да се транспортира во соседна Албанија. И тоа е последната информација која што има. Значи, таа е од вчера. Со тоа што тоа ќе предизвика дополнителни трошоци за граѓаните. Секое транспортирање на отпадот над 100 км далечина ќе ги дуплира нивните сметки за ѓубретари. И за тоа треба да донесат одлука советниците или Советот на Општина Струга. Во овој момент се бара чистење на депонијата. Тоа, како што кажавме во површина, е голема површина. Во кубикажа некаде станува збор за 1.800.000 метри кубни отпад. Ако го претвориме во превозни средства, тоа би значило дека некаде 18.000 камиони кои носат по 10 метри кубни отпад треба да го товарат и да го однесат некаде. Каде? Никој не кажува. Затоа што тука не станува за класичен отпад храна и она што спомна претходно, туку станува збор за отпад измешан со кал, за отпад измешан со земја, со шлуна, со камења, што значи не може да се однесе никаде за да биде обработан и да се добија некоја корист од него. Тоа едноставно не е можно. Единствено решение е ова депонија да биде конзервирана, да се донесе поголема кубикажа земја, да се поседат тие растенија специјални за конзервирање на депонији и на овој начин да го решиме овој проблем овде во Струга. Долгорочно,
Бидејќи во овој проект, една реченица само, бидејќи овој последен проект предвидува помош за решавање на проблемот преку обезбедување на ИПА средства, треба и сме влезени во преговори, и јас лично, и владата, очекувам и другите колеги пратеници од Струга да помогнат, да се вклучиме сите заедно во наоѓање на инвеститор, затоа што ако чекаме средства од ИПА програмите, ќе видат потребни најмалку 2 години, значи за да убрзаме ова работа, да се вклучиме сите, за да се пронајде инвеститор кој што има повеќе начини како ќе го обработува отпадот, дали подобра ќе биде одбрана дека треба да биде топлинска енергија, дали производство на електрична енергија, како ќе одлучиме како што е добро за граѓаните, тоа е најдобро. Благодарам.